За учество на парламентарни избори беа потребни 1000 гласови од изборна единица, додека сега ќе бидат потребни едно четири до пет пати повеќе. Понатаму, за учество на локално ниво имаше градација од 100 до 1000 гласови, најмногу гласови имаше во градот Скопје, а сега, да речеме, конкретно еве во градот Скопје, за да може да ја сфатите разликата, ќе бидат потребни речиси 5000, 4700 гласачи. Да се тргне таа дискриминација која што сега се става во институционална форма, бидејќи 1% од гласачко тело е компаративно многу повеќе од она што беше порано фиксно во секоја изборна единица, која и така беше висок број, споредбено со оние цифри кои што ги има во Европа, оние цифри кои што ги има на Балканот, бидејќи во соседите се потребни неколку десетици до неколку стотици, не повеќе од тоа.